Не, не се изразив така, не кажав дека нема да одам, нити кажав дека ќе одам. Бидејќи се уште не сум добил покана за да присуствувам на таа лидерска средба. Не знам што е планот на таа лидерска средба. Денеска сум овде во Прилеп, утре сум во Битола. Во меѓувреме ќе се консултираме со коалиционите партнери, ќе се консултирам со раководството и пратеничката група и ќе катализираме решение и став дали ќе одиме и ако не одиме, зошто не одиме. Инаку, мојот совет беше вчера дека е добро да се разговара за актуелните проблеми, да се разговара за она што ги мачи граѓаните, за беспарицата, високите цени, инфлацијата, криминалот и корупцијата, енергетската состојба. Тоа е суштината што ги мачи граѓаните. Денеска никој не зборува за уставните измени кои што му текнале на Ковачевски, на таа мала група околу него, за да ги спасуваат своите политички кариери уште некој месец. Денеска граѓанинот во Македонија, без разлика дали е македонец, албанец, дали е од Скопје, Прилеп, Битола, Тетово, Гостивар, Желино, Липково и така натаму, го мачи зашто млекото и лебот имаат два пати поисока цена од минатата година. Зошто кашкавалот и сирењето имаат два пати поисока цена од минатата година. Зошто струјата е поскапа за 20-30%. Тоа се проблемите кои што го мачат обичниот граѓанин и ние како политичари треба да најдеме решение за тие проблеми, а не сега да зборуваме за нешто што никој воопшто не го ни споменува. Ко мисли дека ќе зборуваме за уставните измени и сега ќе се смени ставот на ВМРО ДПМН, се лаже, нема да го смени ставот. Ако тидеме на таа лидерска средба, ние нема да го промениме ставот. Ставот е тој. Вакви пошироки консултации требаше пред 5-6 месеци, дима кога ја распродаваше Македонија и кога мислеше дека прави херојски дела, уствари капитулира. Тогаш требаше да прави вакви широки консултации. Сега е доцна веќе. Сега треба да зборуваме, ако нема мнозинство за тие уставни измени, а нема, да зборуваме за дата за предвремени избори. Тоа е поодговорно. Но повторно ќе кажам, да ги трнеме на страна партиските интереси, да се фокусираме на реалните проблеми што ги мачат граѓаните. Тоа се беспарицата, инфлацијата, скапите цени, енергетската состојба, високата цена на струјата и така натаму. Тоа е суштината и за тоа сум подготвен да разговарам во било кое време. Деноиве ќе го искатализираме нашиот став, дали ќе присуствуваме или не. Ако присуствуваме и ако не присуствуваме, ќе кажеме зошто. Но од ова што го слушам во медиумите, повторно прават некој Монти Пајтон шоу, кое што наистина не го разбирам.